Со денешното доделување на дипломите и пехарите на најдобрите екипи и поединци во училишните лиги во футсал, кошарка и ракомет, практично е ставен крај на една успешна сезона која покрај масовноста дава и сѐ позначајни резултати. Во извонредна атмосфера која ја создадоа членовите на екипите и публиката во училишната спортска сала на Основното училиште „Никола Карев“, наградите и признанијата на младите спортисти и нивните ментори им ги додели претседателот на Советот на општина Кочани Јордан Димитров. Денеска ги доделивме наградите на најуспешните во училишната општинска лига по кошарка, фудбал и ракомет. Ја користам оваа прилика на сите учесници да ги честитам постигнатите резултати, да им посакам многу успех во следната година и се надевам дека ракометот ќе го вратиме на правите патеки во општина Кочани, бидејќи општина Кочани беше позната по успешен ракомет, додека за другите спортови имаме добри резултати и се надевам во следната година ќе имаме уште подобри резултати. На тој начин е заокружен уште еден успешен циклус на училишни натпревари кои од година во година добиваат на ривалство, но и на квалитет и сѐ подобри резултати. Плод на спортските активности се и остварувањата што екипите од кочанските основни и средни училишта ги постигнуваат на регионални и државни натпревари, каде котираат мошне високо.